денеска ние се мобилизиравме на некој начин за да може да ги дознаеме деталите за еден од настаните кои што доправа ќе се случат во рамките на Скопското културно лето. Како што впрочем и вие веќе најавивте, станува збор за представата Вонземјани, која што Сдруженијето МАНА во копродукција со Македонскиот народен театар премиерно ќе ја изведе на 28 јули, а инаку режисер на представата е Васил Михаил, кој што е со нас ова утро. Добро утро и благодарам што сте дел од ова издание на утринската на Телма за да ги доближиме до нашите гледачи деталите околу оваа представа. Каква приказна обработува истата? Кои се оние пореки што сакате да ги упатите или адресирате токму преку Вонземјани? Добро утро, благодарам за поканата. Представата Вонземјани навистина изобилува со многу поенти, кои што се разбира како и секојаш во театарот, тие се скриени, односно се метафори или нешто кое што ние во обичниот живот не го приметуваме, но кога ќе биде качено на сцена, тоа одеднаш од обична работа станува една метафора. Секако представата претежно ги обработува семејните односи во нашата констелација, во нашето поднебје, да речеме балканското воопшто, но се разбира конкретно македонското, затоа што текстот е македонски, од Игор Кузмановски е текстот, авторот Игор Кузмановски. Така што се занимава со темите на семејството, со семејните односи, со стереотипите во семејните односи и односот индивидуалецот или семејството кон општеството и обратно општеството кон семејството, потоа со корупцијата во општеството, во сите пори на општеството, примената на власта, желбата на индивидуалецот да промени нешто и така. Повеќе теми има на вистина, преку хуморот, преку еден многу интересен и комичен начин, интересен и стил на игра и актерска и како концепт. Значи тука има некои работи кои што кај нас не често се прават во театар, може да кажам и многу ретко, во смисла на приодот кон како се ствара таа комедија и што се случува, нели? Така да има и некои нестандардни приоди и интересни, ќе бидат за публиката, верувам, така што ете тоа. Со која актерска екипа соработувате? Да, значи главниот лик го толкува веќе познатиот, многу познатиот актер на македонската публика, Нино Леви, потоа Димитрина Мицкоска, која што е помлада колешка, Марија Новак, која што е член на ансамблот на Македонскиот народен театар и двајцата млади и многу надежни и талентирани актери, Димитар Пасковски и Наум Ѓорѓиевски. Напоменавте повеќе прашања кои што токму преку оваа представа би сакале да ги актуализирате, поврзани со се она кое што во ова општество не обкружува во нашето секојдневие. Колку е тешко преку драмските форми да се постигне ова? Колку преку, конкретно и преку театарот, може да актуализираме некои вакви теми и да ги поттикнеме луѓето да размислуваат за нив? Видите, театарот, пред да постојат медиумите како телевизијата, нели, да не зборуваме сега веќе киното, нели, па телевизијата, па интернетот, нели, веќе, пред да постојат тие медиуми, театарот може би бил еден од главните медиуми во таа смисла, кој што не е пишан, нели, медиум, како книгите, весниците. Така што улогата на театарот во историјата била многу важна, се разбира во времењата кога немало слобода на говор и во таа смисла, театарот може да се рече дека во поголемиот број од случаевите бил нарачка, нели, секако му служел, нели, на тие што на владетелите пред се, но тоа се променува кон крајот на 19 век и така натаму, но се разбира театарот е една уметност која што ги содржи сите уметности. И во таа смисла не е тешко да се пренесе нешто како порака или како поента или да се обработи некоја тема. Но
да се направи тоа добро не е лесно, затоа што да се склопат сите тие уметности и визуелната, односно ликовната уметност преку сценографијата, преку костимографијата, музиката како поддршка на актерската игра и на целото случување, нели, на драмската ситуација. Актерите, нивниот говор, движење, кореографија и така натаму, значи тоа се многу елементи кои што треба да се спојат. Треба талент, треба и животно искуство пред се, значи ние за да пренесеме некаква драмска ситуација мораме да го разбираме животот, мора да сме проживеале нешто, да ја сватиме таа драмска ситуација за да можеме да ја трансформираме во театарски јазик па да ја пренесеме, нели, на публиката. А колку во меѓувреме е предизвикувачко во сето ова да се вметне хуморот? Колку е тешко или лесно да се насмеат луѓето во едни вакви предизвикувачки времиња? Да, видете, хуморот е една од главните карактеристики на човекот во смисла нешто што ја подцртнува неговата интелигенција на човекот, така да за мене барем животот не би имал смисла без хумор. Не дека јас сум склон да правам само комедии или да играм во комедии затоа што сум и актер, освен режисер, но мислам дека во денешно време, покрај сите тие медиуми, покрај целата информираност што ја имаат луѓето, доколку во нешто нема хумор, е многу тешко и мачно веќе за гледање. Затоа што ние сите и во нели еве една обична ситуација, една обична расправија домашна со партнерот или било како, и на крај ќе се нели испокараш и на крај ќе се насмеете двајцата. Така во смисла дека хуморот е еден неизбежен дел од нас, а колку е тоа тешко или лесно сега, знаете, има луѓе што едноставно тој начин на комуникација и на експресија воопшто им лежи, нели, едноставно се гледаат преку таа призма. За среќа имам јас едни такви актери кои што го разбираат хуморот и знаат како да го пренесат. Исто така текстот изобилува со такво чувство за хумор, нели, самите ситуации се така изградени, карактерите. Така што, еве, во овој случај конкретно за представата во Земјани не беше толку тешко, мислам, да се постигне тоа. Што ми е мене смешно, го гледам веќе по 100 пати, мислам дека и публиката ќе се препознае и ќе и биде многу интересно. Ви благодарам уште еднаш што бевте дел од утринската на тема. Овде ќе го заокружиме овој наш разговор. Мене ме преостанува само да ви посакам успех во она што го работите и да се надеваме дека публиката навистина ќе ужива во сето она што ќе го види на штиците кои живот значат. Сигурен сум дека публиката ќе ужива на 28 јули во 20:30 часот во рамки на Скопско лето. Сдруженијето МАНА и Македонскиот народен театар во копродукција, и само да изразам една благодарност до Македонскиот народен театар што е отворен за вакви соработки и знае да препознае добра идеја. Ви благодарам за поканата.